Parhangel je praktično nasloven ovaj bend po jedno pesna što je napišao tamo na 21 godina. 20. Pesna možda. I... Ne znam, mene mistična mi beše mladost, vajda zato. Znači, žive u artističko vreme kada što tije raboti ovaj, ja tako sokrijeni, prohibirani od togašnje od političke establishment. Međutim, dedo mi od Strumice je ktitor na crkva, ne razbirat, tako da nešto što se sigurno nosilo genot se isplivalo na površinu koja sam go napuštao u pubertetu. Ja napišav ta pesna kako neka simbolika, znaš, to se komunikatori, arhangeli, to pomogu nebo, to i zemljata. Ja sam ne mislio ona, ili da pojdem u duhovno, to i da go napuštam svetovno, to nikako inako. To je ideja koja se koji može subjektivno i lično da se ja nosi u osobe. Ja na istinu ne sam se otkažao, znajte da je arhangel nešto ne se pretrgna da nastapuva nekada, da uspesite na našete ovostranstvo i tako natamo. Tako da se napravimo jedna ne smo da grupa od uvoz, ne smo za izvoz, ne smo za podome ovdje. Ovdje smo se go našli dom. Znaš, ja provedov na dvor od zemlja u izvosno vreme. Međutim, nikada što mi se slučilo da napišem pesna u stranstvu. Pa tako što Arhangel na vistina je nešto autentično to makedonsko kajmeno. E, povod, ovaj vozduh, ova energija, kako da ga narečem, ova tlo, ova nebo. Rezultanta te pesmi, to što ga pravim za Arhangel. To bi bilo. Da li je to streljba? Što li je, ne znam, pesmi se uprašeno, rokerova to. Ili ti pop kultura. Ušto je potočno, zato što rock and roll evo rampite na pop kulturata i mnošto to obličje što gi imal v ovi izminati 50 godini stolku mnogo što ne možemo da zboruvame što je sad do kada ke odrediš ti aha, ovo je pop, ovo je rock, ovo je ne znam što, ovo je ne znam što. Mislim to sepak, mislim da ima predse marketinjski smisel, suštinsko, ne gledam osjeto to. Isto kako što, na primjer, Floyd Led Zeppelin na vreme to, a i od današnja gledna točka, možemo gi smetame za underground bendovi. I tako gi narekuva na vreme. Ili ti progresivna muzika je to. Самото творење е мистична категорија, за повеќето луѓе се за мен не е баш нешто мистично, меѓутоа обично е за повеќето луѓе кои не се во тоа малку мистично, знаеш, она креација. Креација е термин кој му припаѓа на Господ. Тој е створителот, нели? А човекот е налик на него, па еве го имитира. Мислам дека уметноста е производ управо на тоа. Та равенка. От тука може би што од друга страна самиот медиум на рок-н-ролот е отприлика како можеш мислам како изразно средство е настанат практично да се ослободиш од геронтолошки принципи, знаеш, за правилно созревање и да станеш на некој начин како што велат овие Американците, аутло, бунтовник, не знам што. Во иконографијата на рок-н-ролот има многу корени во филмот со Джеймс Дин и Марлон Брандо. И тоа е, например, ти не си завршил школа, не знам што, меѓутоа имаш работа со која можеш да се занимаваш и да станеш богат, славен, не знам. Тоа е еден файл кој мислам дека повеќето мои колеги, не мислам овде, во светот го имаат. Значи, уметноста сама по себе така изгледа, знаеш.
дека правиш нешто што не постоело претходно. Знаеш, и сега треба да ти тресне по глава, знаеш, да добиеш тоа. Божји уплив е тоа, веле. Не знам што е тоа. И одеднаш да го видиш во некоја креација, тоа може би да било како уметничка дисциплина. Рок-н-ролот не сметам дека сам по себе било кој облик на изразување уметност. Знаеш, у сликарството имаш фуш, кој не заслужува се нарече уметност, така и во рок-н-ролот има многу такви работи. Меѓутоа, тоа е изразно средство, знаеш, дали ќе ги досегне критериумите на уметничко дело, тоа е прашање на творецот, на луѓето што го работи тоа. Оттаму може би мистиката некоја, да е наречено мистично. Мене не ми е, навистина не ми е мистично, затоа што јас најчесто работам вака со првото утринско кафе, тогаш ми е свеж умот и тогаш се уште не ми почнал денот, нели, ако немам други обврски, се седам по дома и таа е така. Мисли кои се формулираат во мелодии, во акорди, во зборови и така натаму. Тоа отприлика и секојаш работам први мелодија, мислам дека тоа божествено. Тоа в сушност не сум толку загрен да бидам поет, иако така станав попознат. А секојаш ја сакав музиката као од многумина, така да слободно може да се тврди и потврдено, реков од многумина, дека кралицата на уметностите се пак таа. Нема човек кој не реагира на тоа музика. Кога ќе чуеш, ти ги покренува емоциите, мислите. И тоа е мистична работа на крајот на крајот музиката, како така. Нередко се случувало да мислам дека така треба се реализира одредена песна, па потоа по сугестија на друг или сами од себе си да се демонтирам и да фати друг смет. Така се. Дури да е преработен. И така, мислам, навистина е тоа процес до финалното. Е сега, кој има повеќе процеси така до финалното, патиштата Божји се чудесни. На крајот не можеш да го... Можеш да имаш визија, меѓутоа, ако имаш баш така визија, тогаш си по-добро работи си сам на крајот на криштата. А вака во интеракција мене ми е забавно во бенд. Јас сакам, например, тоа што ќе се стори да се сподели, да го споделам со некого. Не уживам во себе си особено. Мислам, не ми е тоа. Кога е завршено, најчесто се чувствувам празен во последно време. Најсрекен сум кога ќе ми излезе песни. Тогаш сум навистина задоволен и среќен човек. Меѓутоа, ова е напорна работа. Ова е, ако гледаме по економски параметри, дури и заводна работа. И човек наистина треба да биде силен, да издржи во сето тоа. Јас бев одушевен од звук на електрична гитара. Тој практично се појави кога јас бев многу малечок. Бев практично сведок на тие први електрични гитари кај нас. Исто како колегата Владко Стефановски, мислев дека се Битлси од Битола. Електронка и електрична гитара, имаше разлика. И го прашав татко ми, всушност обратно беше тие демек, што се и акустични и електрични, тие со белите трупови, тие биле електронки, а оние даски, не, што се овака компактни, со пикапи, тие биле електрични гитари. Оттаму беше таа приказна, најточно. А инако гитарата као инструмент за компонирање на рок-н-рол е неприкосновена. Мислам, еве во историјата на рок-н-рол, лот, кажете ми примери на кибордисти кои биле успешни во таа дисциплина. Тешко, така нешто. Сепак, самиот инструмент, што е на клавиши,
те тера да размислуваш прекомплицирано во хармонски смисло. И мислам дека тоа сепак е инструмент кој повеќе припаѓа на класичните музички уметности. И обично се тие и дрилани на тој начин, тие школи ги минуваат и мислам дека тоа е па страшно неупотребливо во доменот на рок н рол. Гитарата на вистина онака една народна плебејска работа и онака сметам дека рок н ролот е народна музика. Само урбана народна музика. Затоа што лаичка е едноставно. И сега на вистина сум имал и разговори со од овие квалификуваните, на времето, сега вопшто немам такви навики, каде што, значи, школуваниот ти објаснува тебе, млади зелени блесав, како тоа врска нема што го правиш и не знам што. Меѓутоа, истовремено, истите тие академски висини го обожуваат фолклорот наш. Тама на работа. Фолклорот наш е исто од лајци произведен. Ете и јас лајк. Та станав она, како се викаше тоа, заслужен уметник шо му блага нешто. Е сега имам и титула, така да не сум века лајк, но имам диплома. Признав државата, така да сум равноправен сега во тој младот, ето тоа е. Една придобивка. Значи, со рок-н-ролот во Македонија се можело тоа и тоа е веќе убаво зборува за државата.